Кривичниот суд и денеска се обиде да му го достави известувањето на поранешниот премиер Никола Груевски дека треба да оди во затвор. Дека му се одбиени жалбите со кои бараше одложување на затворската казна, Груевски нема добиено официјално известување од судот, бидејќи не може да го најдат на домашна адреса. Доколку Груевски не биде пронеден, законските прописи предвидуваат судија за извршување на санкции да побара од МВР да го апсат. Ако полицијата не може да го пронеде, дури тогаш се распишува домашна и меѓународна потерница, а МВР ќе треба да го стави Груевски на листата за потерница. Во таквиот случај, доколку Груевски биде уапсен, со лисици на рацете стражарно ќе треба да биде однесен во затворот Чутка. Оттаму пак го известиле судот дека екс-премиерот Груевски на 8 ноември не се пријавил. Но новото решение на кривичен во кое пишува дека Груевски треба веднаш да се јави, не стасало до Шутка. Од затворот известувањето го очекуваат денеска, но и самото пријавување на Груевски на одлежување на затворската казна. Одлуката дека Груевски треба веднаш доди во затвор ја донесе кривичниот совет на Скопска единица, доцна по планнето во петокот. Поранешниот премиер Груевски правосилно осуден на 2-годишна затворска казна во случајот Тенк, односно дека влијаел за нарачката на луксузниот Мерцедес од 600.000 евра.